По рекламите се враќаме со вестите. Истокот ќе конкурира со 4 приоритетни проекти за регионален развој. Најголем дел од над 22 милиони денари ќе одат за изградба на детската градинка во штипската населба Сењак. Останатите пари се за Пехчево, Делчево, но има и еден заеднички проект за сите општини од источно-планскиот регион. Изградба на детска градинка во штипската населба Сењак, изработка на техничка документација за енергетски фасади на градинки или училишта за 11 општини, изградба на пешачки мост на Брегалница во Делчево и изградба на пристапен пат до индустриската зона Чуката во Пехчево. Ова се приоритетните проекти со кои источно-планскиот регион ќе конкурира за добивање на средства од Бирото за рамномерен регионален развој. На втората седница на Советот на граначалници од регионот и покрај тоа што 10 се од иста политичка опција, сепак преку дискусија граначалниците си ги бранија понудените вкупно 18 проекти. Има си координатор на проектот тука и се кажа. Значи имате, али без потреба, значи проекти без потреба. Значи нешто пред сега разговараме, ако треба нешто да се направи регионално. Значи проектите беа кој подобар и навистина напреводот меѓу граначалниците беше голем и интересен. Значи проектите во главном беа повеќе од регионален карактер. Нормално тие се однесуваат на одредени општини, меѓутоа од регионален карактер. Општина Штип како најголема општина ќе бара 16 милиони денари од државниот буџет, а останатите половина од парите ќе ги обезбеди од сопствениот буџет. Изградбата на детската градинка во Сењак е еден од приоритетите, од кој бенефити имаат и родителите од соседните општини кои работат во Штип. Се инсистира затоа што Штип има проблем со изградба на нова детска градинка. Веќе 30 години нема изградена нова детска градинка, а потребите се големи. Речиси уште толку колку што има сместено сега деца, има потреба за да се сместат во нови капацитети и така што тоа е голем проблем. Населбата Сењак има потреба од тоа, кој што има преку 25.000 жители. Останатиот дел од средствата се наменети за Делчево и Пехчево. Делчево и покрај тоа што најмногу должи на Центарот за развој на источно-планскиот регион и е најзадолжена општина во земјава. По 5 години конечно доби проект кој ќе биде финансиран од државниот буџет. Конкретно за нашиот проект во општина Делчево, тоа е пешачки мост кој што го поврзува стариот дел на градот со новиот дел на градот и овде имаме огромен број на институции кои што се наоѓаат, градскиот пазар, зелениот градски пазар, детска градинка, основно училиште, локалната самоуправа ние таму, автобуска станица, така да од огромно значење за граѓаните на општина Делчево ова инфраструктурен објект. И го имаме изработено и идеен и основен проект, имаме ревидирано овој проект. Се работи за проект пристапен пат до индустриската зона Чуката во должина од 120 метри. Финансиската конструкција на проектот е 4 милиони денари, 3 милиони 950 илјади денари со учество од општина Пехчево или од општинскиот буџет од 10%. Овој проект е од огромно значење пред се за општина Пехчево поради фактот што на тој дел има веќе изградено фекална атмосферска канализација, има одведено струја, има и се разбира преостанува и пристапниот пат за да биде комплетна, за да имаме целосна понуда на секој инвеститор кој смета да вложи во општина Пехчево. На предлог на граначалникот на Кочани Никол Чуелиев, останатите околу 3,5 милиони денари ти се инвестираат во изработка на техничка документација за енергетски фасади во сите 11 општини. И након оваа седница Благој Бочварски, граначалникот на Штип, е избран за председател на меѓуопштинскиот одбор за управување на отпад. Утврдено е дека граначалниците на центарот му должат околу 10 милиони денари, а на седницата ветија дека ќе си ги подмерат долговите. Големиот дефект во водоводната мрежа, кој цел викенд, но и денес дел од градот остана без вода, беше темата на денешната пресконференција што ја одржа ВМРО ДПМН. Не знаеме како СДСМ гледа на животот, но знаеме дека во 21 век цел викенд граѓаните останаа без основното средство за живот – водата. Очигледно дека на новата власт во нашиот град поважни им се кадровските промени во предпријатието отколку давањето на квалитетни услуги на граѓаните. Лошото менаџирање на јавното предпријатие ИСАР резултираше со испорака на неквалитетна
и нема времена услуга, со што без соодветно известување, цел викенд половина град беше без вода. Воедно сакаме да напоменеме дека денес повторно без вода за пиење останаа граѓаните од централното градско подрачје. Оттука повторно го поставуваме прашањето: на што мислеа СДСМ со нивниот слоган? Дали живот без вода во 21 век е живот за граѓаните на општина Штип? Во продолжение реакција од јавното предпријатие ИСАР. Почитувани доколку предходните раководни структури на јавното предпријатие ИСАР, поставени од ВМРО ДПМН, редовно и тековно ги менуваа застарените водоводни и канализациони линии пред асфалтирање. Денес проблеми со водоснабдувањето ке немаше. Дефектите на улиците Борко Талев, Јане Сандански и Радански пат се дефекти заради дотраени железни и азбестни цементни цевки. Дел од овие улици беа вклучени во програмата за работата на јавното предпријатие ИСАР за 2017 година. Меѓутоа, работата беше сопрена поради предизборните активности на ВМРО ДПМН. За подсетување се асфалтира улици со цел собирање политички поени. При асфалтирањето шахтите беа покривани со асфалт, а проблемите со застарените водоснабдителни и канализациони линии целосно занемарени, се вели во соопштението од јавното предпријатие ИСАР. Оружјето се почесто се користи во случаи на насилство врз жената. Кај нас во 73% од случаите на убиство на жени употребено е огнено оружје. Граѓанскиот сектор алармира и предупредува на потребата од поголема контрола на оружјето за намалување на ризиците за употреба на оружјето во случаите на родово базирано насилство. Семеното насилство е во пораст по воените конфликти. Огненото оружје се повеќе се користи во случаите на насилство врз жената, предупредуваат граѓанските здруженија. Бараат поголема контрола на малото и лесно оружје, посебно оному каде легално се поседува и се работи со него во структурите на полицијата и војската, кои се сметаат за машки професии. За невладината ЕХО загрижувачки се податоците дека немал број на жени во нашава земја биле мета на насилници кои го употребиле оружјето во случаи на семејно насилство. 73% кои што се извршени убиства на жени употребено е кај нас во Македонија огнено оружје. Ова значи многу, меѓутоа досега не е земено во предвид ниту во самите политики кои што се прават во однос на родовата сензибилизација, родовата рамноправност и така натаму, ниту во курикулумите на образованието, ниту пак во програмите на армиските и полициските сили, иако се направени некои работи за да може се зголеми родовата сензибилизација, сепак утврдена е потреба сето ова да се усогласи со законодавството, значи со она што се прави на национално ниво. Зајакнување на капацитетите на институциите, поголема контрола и измени во законската регулатива, со цел да се намали ризикот од употреба на огненото оружје во семејното насилство, бараат граѓанските организации. Треба многу да се внимава на психолошкиот профил на лицата на кои што им се дава легално да поседуваат оружје, на психолошкиот профил на лицата кои што влегуваат во полиција и во армијата, дефинитивно треба да се направи една целокупна рамка, значи во целото законодавство, не само во законот за поседување на оружје, туку во целото законодавство кој што на некој начин ќе може да се намали ризикот, всушност ова оружје кој што го поседува некој легално, баш легално, да не биде употребено во смисла на оружје за убиство или да се користи како алатка за убиство во семејно насилство. Според неофицијални податоци со кои располага граѓанскиот сектор, само во последниве 3-4 години во семејни расправи од огнено оружје страдале 20 жени. Според статистичките податоци, дури во 97% при расправија го употребиле мажи, само 3% се жени. 8% од девојчињата од ромската етничка заедница стапуваат во брак уште пред да наполнат 18 години, покажуваат последните истражувања. Искуствата покажуваат дека најчеста причина за склучување на малолетнички бракови е нискиот степен на образование на родителите, социоекономската состојба, но и почита кон традицијата. Малолетнички бракови се уште се склучуваат во Македонија. Резултатите од истражувањата покажуваат дека оваа појава најмногу е застапена кај ромската популација.
односно 8% од ромите стапуваат во брак уште пред да наполнат 18 години, што е за 2 пати повеќе од бројот на национално ниво. Процентот пред сека ромската популација е 2 пати поголем во однос на националниот коефициент кој што изнесува 4%, а со оглед на тоа дека во Република Македонија живеат 2,6%, односно не повеќе од 55.000 граѓани, можем да кажем дека пред се дека оваа студија укажа дека кај ромската популација е 8%. Дека се уште во ромската популација имаме малолетнички бракови. Искуствата покажуваат дека најчеста причина за скучување на малолетничките бракови е нискиот степен на образование на родителите, социјоекономската состојба, но и почита кон традицијата. Потребна е промена на законот за задолжително средно образование, како и промена во кривичниот законник, со кој минималната законска возраст за едно лице да живее во брачна заедница би било 18 наместо 16 години. Самата студија укажа дека ќе треба да се направат одредени промени во законската регулатива, пред се да бидејќи средното образование е задолжително, да може да се смени законот пред се за средно образование, каде што ќе може да не се направи исклучок кај нас што се претвори како пракса, да децата стапуваат во малолетнички бракови, туку тоа право да може да се направи, односно како што е исклучок во самиот закон, тоа да се направи по 18-та година. Анализите покажуваат дека образованието е клучот за надминување на традиционалните вредности, а според истражувањата, девојчињата од ромската етничка заедница најчесто во брак стапуваат со одвој навршени 16 години. Проектна активност со представници на невладини организации и медиуми за заштита на правото за слободен пристап до информација од јавен карактер. Целта е отварање дебата во јавноста за работата и влијанието на Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации. Сдруженијето за локална демократија Центар на заедницата на општина Струмица го спроведува проектот мониторинг на работата на Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер, како дел од проектот Граѓанска алијанса за транспарентност, наблюдување на процесот на реформи на јавната администрација од страна на граѓанските организации, кој е финансиски поддржан од Европската унија, го спроведуваат Фондацијата Отворено општество Македонија и Евротинг, Центарот за европски стратегии. Целта на проектот е отварање дебата за јавноста за работата, улогата и влијанието на Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер. Се занимава со мониторинг на Комисијата за заштита на правото на слободен пристап на информација од јавен карактер. Тоа е еден многу сеопфатен проект кој што опфаќа десктоп истражување, каде што се анализира работата на самата комисија и теренско истражување, што е некако како многу поважно, во кое теренско истражување е вклучено интервју на членови на комисијата и на вработени во комисијата, како и онлайн прашалник изработка на имателите на информации, кој што нашето здружение се нафати да го изработи на сите иматели на Република Македонија, кои некаде бројат околу 1250. За потребите за успешно имплементирање на проектните активности и постигнување на посакуваните резултати, Центарот на заедницата на општина Струмица организира фокус групи со представници на граѓански организации и медиуми во 4 општини, денес беа во Штип. Во едно вакво истражување на или мониторирање на работата на оваа комисија, која што е многу важна во една држава каде што се гради една демократија, ние сме држава со многу ранлива демократија. Важно е мислењето на граѓанските организации, односно невладиниот сектор и на медиумите. Можам да ви кажам дека ова е 4-та поред фокус група. До сега имавме 3 кои што се одржаа во Струга, Скопје, Струмица и денес еве овдека во Штип, така да веќе имаме одредено искуство, да речем, мислење, сумираме заклучоци кои што доправа ќе ги анализираме и ќе ги средиме во публикација. Резултатите кои ќе се постигнат со овој проект ќе помогнат во понатамошната соработка со институциите како државни, така и локални, како и во соработката со граѓанскиот сектор. Мониторингот на Комисијата за пристап до информација од јавен карактер и препораките кои ќе бидат дадени ќе влијаат како на Комисијата и нејзиното ефикасно и ефективно работење, така и на институциите, имателите на информација
информации за нивно транспарентно работење од страна на поттикнувањето на граѓаните и граѓанските организации за искористување на правото за пристап до информации од јавен карактер и од друга страна. Денови на француската култура на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Студентите се запознаваат со француската култура и традиција, но добиваат информации за атрактивни студиски програми и специализации во Франција. Денес во духот на високите вредности, на почитувањето на културата, на традицијата, на обичаите на народите, универзитетот започнува со серија настани преку Центарот за меѓууниверзитетска соработка, во која што целта е подигање на свеста, промовирање на материјалното и нематеријалното културно богатство на еден народ. Идејата е да се запознаат учениците, студентите, вработените со се тоа на кое што се случува во изминатите години, а тоа е дека голем дел на проекти постојат со цел размена на идеи, размена на искуства, и размената на идеи и размената на искуства не е само некаде да се појде и да се сретнете со некого, туку пред се значи и нешто да му кажете, да споделете нешто од вашиот колективен и индивидуален идентитет, да го промовирате тоа, а за да го направите тоа исто така е многу важно да го направите на достоинствен начин. Навистина сум многу благодарен за топлиот причек кој што ми беше приведен денеска и во салата која што е овде до нас, во која што ќе се одвива предавањето, е полна со млади студенти, што ме радува затоа што денеска ќе зборувам на тема дипломатијата и воопшто професијата дипломат, и би сакал да ги охрабрам да одат да студираат во Франција, затоа што ќе зборувам исто и за можностите за продолжување на студии во Франција. Има ли можности студентите да добијат стипендии? Значи ќе помогне ли француска влада или амбасада за нивното? Est-ce qu'il y a des possibilités d'obtenir une bourse? Est-ce que l'ambassade de France, l'Institut français aide les étudiants pour obtenir une bourse? Секако има стипендии, значи тие не се многу бројни, меѓутоа постои програма за стипендии, но исто така постојат и бројни европски програми за стипендии кои треба да се използват. На последната ректорска управа Универзитетот Гоце Делчев донесени се серија одлуки, а една од одлуките е подршка и финансирање на докторските студии и подршка на асистентите, докторати кои се дел од универзитетот. Донесена одлука универзитетот да влезе во редовно членство во Асоциацијата за европски универзитети, а е усвоена и програма за развој на угада, со која се планира уредување на паркинг за студенти, реконструкција на амфитеатри, како и доопремување на лаборатории на техничките факултети. Членовите на кикбокс клубот Гладиаторот Штип постигнаа одлични резултати на меѓународниот турнир во Ниш, Република Србија, предводени од тренерот Шенол Асанов. Тројцата кикбоксери се закитија со медали. Никола Нацев освои златен, Славче Арсов беше сребрен, а со бронзен медал се закити Антонио Петров. А женската одбојкарска екипа на угада студент во првенствен надпревар во Штип загуби од екипата на Планетот Скопје со резултат 0:3 во сетови. Машката екипа на угада студент загуби од екипата на Лирија со резултат 3:0 во сетови. А младиот борач на Балканецот Штип Стефан Штериов е победник на традиционалниот трофеј Штипски боречки асоби, а Исмаил Помаков од Бугарија е прогласен за најдобар странски борач. Во одлична организација на боречки клуб Балканец во Штип се одржа традиционалниот меѓународен турнир трофеј Штипски боречки асови, на кој настапија преку 100 млади борачи. Најдобар квалитет покажа младиот борач Балканец Стефан Штериов, кој годинава го понесе трофејот Штипски боречки асови. За најдобар странски борач е прогласен Исмаил Помаков од Бугарија, а за најдобар техничар Слави Стаменов исто така од Бугарија. Турнир се организира во чест сеќавање на големот број боречки асови, кои ги испишаа своите имиња како носители на вредни трофеи на многобројните спортски надпреварувања овде кај нас и насекаде по светот. Киро Ристов, Симеон Шутев, Маријан Умов, Томе Танасов, Лазар Коцев, Борче Димитров се неизбежливиот впечатли белег на Балканец и на градот Штип, со кој секој може да се гордее, а признанијата за нивните семејства се достојни за респект и почит. Председателот на Балканец Виктор Богданов, подпомогнат од Федерацијата на боречки спортови на Македонија, чии представници лично присуствуваа на трофејот,
организираат турнир достоен за почит, кој би бил репер за понатомошни уште поголеми боречки спектакли. Признание за особени заслуги добија игроначалникот на општина Штип Благо Боцварски, кој свечено го отвори турнирот, како и трикратниот олимпиец Зоран Шоров. Тоа беше се што ви подготвивме во вестите. Пријатна вечер.